Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитуван градоначалник Благој Бачварски на општина Штип, почитувани спортисти и спортски работници, голема чест и задоволство ми претставува што денеска заедно со градоначалникот вршиме увид во работата на затворениот пливачки базен и секако започнувањето на градба на баскет 3x3 игралиште тука во општина Штип. Овие два капитални проекти ќе бидат во насока да го подигнат спортот, да ги подигнат спортските стандарди во општина Штип и секако со збогатувањето на спортската инфраструктура да придонесеме што е можно повеќе млади луѓе да го засакаат спортот, да практикуваат спорт и да ги почитуваат сите здрави начини на живот и на делување и на активности. Драго ми е што активностите и покрај што се наоѓаме во една специфична ситуација, се одвиваат во најдобар ред, динамиката е со предвидената динамика е во според планот кој што го предвидовме. Секако очекуваме за брзо време Штипјани да добијат современ затворен пливачки базен кој што ќе биде ставен во функција. Рокот на изведба на овој затворен пливачки базен е до септември 2021 година, но секако со ваквата динамика очекуваме некаде за година дена, односно во мај или во јуни, да веќе да имаме функционален базен, кој што ќе можат да го користат сите граѓани на општина Штип. Веруваме дека и покрај ситуацијата која што се наоѓаме и покрај пандемијата, можеме да ги поттикнеме преку ваква спортска инфраструктура, да ги мотивираме дополнително по завршувањето на оваа пандемија, на оваа криза, младите да спортуваат и секако да придонесат заеднички да имаат здрав начин на живот. Јас сакам да се заблагодарам до општината, до градоначалникот кој што посветено и континуирано ги следи овие процеси, секако заеднички во рамките на нивните можности делуваат за сето ова да биде што е можно побрзо функционално и заеднички да придонесеме да имаме едно ново, добро, современо, убаво спортско катче за сите граѓани на општина Штип. Ние и понатаму заеднички ќе продолжиме со оваа динамика, ќе продолжиме посветено и континуирано со нови проекти да придонесуваме да се подигнува спортот, да се подигнува стандардот, спортскиот стандард и секако заеднички да ги мотивираме, како што кажав и претходно, младите луѓе да спортуваат и да имаат здрави практики на живот.